Денес тука играме фудбал како еден начин за собирање пари за нашиот фестивал „Сепак се врти“ преку котизациите од играчите. Потребата за организирање фудбалски турнир доаѓа поради недостигот на институционална поддршка за овој фестивал. Иако минатата година добивме пари од Министерството за култура и туризам, беше многу успешен настан, секаде преубаво си поминавме сите, и ние од организација и луѓето од публика. Оваа година Министерството одлучи да не го поддржи нашиот фестивал. Образложението зошто не беше поддржан фестивалот беше бидејќи според нов критериум, фестивалите кои конкурираат на конкурсот за добивање пари од Министерство, самиот фестивал мора да се одржи најмалку 3 години поред и тоа секоја година да се одржи по најмалку 2 дена. Што тоа е дефинитивно нож во грб за било кој млад фестивал кој сака да организира нешто и кој бара помош од државата, од парите со кои што ние плаќаме даноци. Оваа година бевме принудени да смислуваме различни решенија за како да го финансираме фестивалот, посебно бидејќи сакаме да биде без карти за да биде достапен до сите луѓе. Иако не добивме институционална поддршка, оваа поддршка што ја добиваме од сите луѓе што не седат како гола планина сите овие години, значи многу повеќе од поддршката од некои луѓе во оддела кои одлучуваат кои луѓе заслужуваат пари, кои не заслужуваат. Не чекаме од никој, не очекуваме ништо, туку гледаме што треба да се направи и преземаме чекори за тоа да го постигнеме. Еве сега тука е интересен пристап кон фандрейзингот. Дечките имат и претходната година беа поддржани од Министерство за култура, ама оваа година, пошто таа поддршка изостанува, се наоѓаат нивни начин преку краудфандинг, преку вакви иницијативи. Идејата на фестивалот, која ние како Гола планина колектив го организираме, идејата на фестивалот е да се прошири македонската авторска музика, алтернативна музика, младинска култура, како сакаш наречи го, да се прошири надвор од само од главниот град. Бидејќи често знае сите културни дејности да се централизираат во главниот град, со овој фестивал целиме да се прошири низ цела Македонија нашата приказна и да ја доближиме авторската музика до луѓе кои што можеби и не знаеле дека има толку квалитетна авторска, креативна музика кај нас. Со таа цел фестивалот го организираме секогаш на отворени простори, за да може и случајни минувачи да видат што се случува, да се заинтересираат, да прашаат што се случува.